Првенството во Третата фудбалска лига Исток продолжува во недела со одигрување на првото пролетно коло или редовно 16-то коло. Колку за потсетување, екипата на Беласец од Струмица ќе започне од првата стартна позиција. На второ место екипата на Плачковица, трето место Каменица САС, четврто Овче Поле, на петтото место е Осогово, на шестото место е екипата на Кит Го Пехчево. Ова се екипите кои ќе водат главен збор во пролетниот дел и ќе ја креираат табелата во горниот дел за борба која води за пласман во Втората македонска лига. Во долниот дел се екипите на Напредок Здравје Радово, Брегалница Голак, Работник Џумајлија, Тиверија, Малеш, Василево, Слога 1934, Рудар 1946, екипи со славни имиња кои некогаш значеа нешто во македонскиот фудбал и кои сепак ја одржуваат традицијата да опстојат на фудбалската карта, со надеж дека ќе дојде момент кога ќе поддувнат некои поповолни ветрови и за нив. Еве ги комплетните двојки за ова 16-то коло. Овче Поле Тиверија, Работник Џумајлија Осогово, Беласица Брегалница Голак, Рудар 1947 Плачковица, Каменица САС Василево, Слога 1934 Кит Го Пехчево и Конче Бирлик Малеш. Сите натпревари ќе се одиграат во недела, 26 февруари, со почеток во 14 часот.